İyi akşamlar. Mirim Brahma. Şukar Arat. Dobro veče. Buonasera. Buenos noches. Good evening. Dobro večer. I dobre dojdovte. Počitovan gradonačelnik na grad Skopje, gospodin Koce Trajanovski. Почитуван председател на Советот на град Скопје, господја Ирена Мишева. Почитувани екселенции на амбасадите во Скопје, почитувани граѓани, дами и господа. Денес сме овде сите заедно да ја прославиме нашата 70 годишна слобода. Почитувани, химната на Република Македонија во изведба на детскиот хор Пиколо при музичкото училиште Илија Николовски Луј. Седумдесет години слобода. 70 години гордо чекори нашето Скопје. Скопје, град на солидарноста, град на мултикултурата, град кој многупати бил освојуван и соголуван до темел и повторно издигнат за денес да биде наша метропола. Во дамнешната 1944 година, во борбата за ослободување на Скопје, сите граѓани од различни вери и нации беа едно и сите заедно сплотени се бореа за слободно Скопје. На 13 ноември 1944 година Скопје започна да пишува и живее своја нова приказна. Приказна за љубовта кон својот град и кон својата татковина. Историјата бележи, а Скопје и скопјани паметат и чествуваат. И не ги забораваат своите ослободители и своите градители. А во чест на оние кои во мир водат битки за поубаво Скопје, оние кои со својот труд, со своето творештво оставаат неизбришлив белег во неговата историја, во знак на благодарност со желба за поттик кон нови успеси, градот Скопје и оваа година го доделува своето највисоко признание. Наградата 13 ноември.
И затоа го поканувам председателот на одборот за доделување на наградата 13 ноември на град Скопје, господинот Бранко Цветковски, да ја соопшти одлуката за доделување на наградата 13 ноември. Добро вечер, Славеничко Скопје, почитувани дами и господа. И причинува задоволство од името на одборот да ја соопштам одлуката. Оваа година до одборот за доделување на наградата 13 ноември на град Скопје пристигнаа 26 предлози кои беа разгледани од соодветни стручни и компетентни комисии. Беа ангажирани 15 еминентни стручници од разни области кои предложија можни кандидати за наградата. Врз основа на предлозите на комисиите и на одборот, одборот за доделување на наградата 13 ноември на град Скопје на седницата одржана на 5 ноември 2014 година донесе одлука наградата 13 ноември на град Скопје да биде доделена на од областта на науката и здравствената заштита професор доктор Илија Велев за постигнати резултати во областта на науката, за афирмација и заштита на македонското културно наследство и на културната традиција на град Скопје. И доцент доктор Африм Османи за постигнувања во научното истражување и публикувањето на значајни дела во областта на правната наука. Од областта на образованието и воспитанието, професор доктор Дјулум Серкасапи, за постигнати резултати во областта на образованието и посебно во доменот на предучилишната, училишната и семејната педагогија. Од областта на културата и публицистиката, Симон Беличанец, за 40 годишен континуитет на успешни постигнувања во спикерството и радионовинарството, со посебен придонес за градот Скопје, Република Македонија и диаспората. И Стојан Тарапуза, за континуирани успешни постигнувања во областта на книжевноста за деца и млади. Од областта на уметноста, Славица Галич Петровска, за целокупниот творечки опус и педагошка работа во оперската уметност. И магистер Дејан Пројковски, за исклучителен придонес во промовирањето и напредувањето на театарската уметност. Од областта на спортот, Бранислав Давидовски, за севкупмен придонес во афирмацијата на спортот и спортското новинарство во Република Македонија. За ученици и студенти, Маја Бошковска, студент на Медицинскиот факултет во Скопје, за исклучителни резултати во текот на студирањето, и Вечеслав Поповски, ученик во Основното училиште Партенија Зографски од Скопје, за постигнати резултати во воннаставните активности. Благодарам и им честитам на добитниците. А сега, почитувани присутни, го поканувам првиот човек на градот, градоначалникот на град Скопје, господинот Коце Трајановски, да се обрати и да ја врачи наградата 13 ноември на годишните добитници. Почитувани борци, учесници во ослободувањето на градот Скопје и во Народно-ослободителната војна на Република Македонија. Почитуван началник на Генералштабот на армијата на Република Македонија, господин Горанчо Котевски, почитувани пратеници во собранието на Република Македонија, почитувани министри во владата на Република Македонија, почитувани добитници на наградата 13 ноември на градот Скопје за 2014 година, почитуван председател Бранко Цветковски и членови на одбор за доделување на 13 ноември, почитуван председател на Советот на градот Скопје господи Ирена Мишева и советници во Советот на градот Скопје, почитувани екселенции, почитувани градоначалници на општините во градот Скопје и Република Македонија, почитувани представници на повеќе органи, организации и заедници од Скопје, почитувани гости од збративените градови Загреб, Софија, почитувани присутни.
Денес ја одбележуваме 70 годишнината од ослободувањето на градот од фашистичката окупација и борбата за остварување на идеалите на генерации борци и преродбеници за самостојна држава и независен развој, како и децении на благодарност кон делото и подвизите на ослободителите. И по изминати 70 години, не бледне е значењето на 13. ноември како еден од најзначајните денови во историјата на градот Скопје. Денот кога армијата на Република Македонија, предводена од генералот Михајло Апостолски, го ослободи градот од окупацијските сили, всушност го означува почетокот на нова ера на забрзан развој на нашата татковина и на нашиот главен град. Ги славиме не само 7-те децении на собственото обстојување, туку и на достоен начин се сеќаваме на сите премрежја низ кои што нашиот народ и нашиот град минуваат до денешен ден. Низ овие 70 години се сеќаваме на години на забрзан обществен развој и турбулентно време на светски тренд на идеолошки стеги и заблуди, кога и по тешкиот период на борби и крвопролевања следуваат години на идеолошка преобразба, но и на напори за забрзан развој и реформи на јавната сфера и на економските услови во државата. Скопјани се сеќаваат и на поплавата од 1962 година и на земјотресот од 1963 година, на двете катастрофи во кои што многу наши сограѓани останаа без своите домови, без своите најблиски и кога цела една генерација скопјани го доживува можеби најтешкиот период. Во 1963 година Скопје на еден од најтешките можни начини станува забележителен дел од картата на светот. Градот, разурнат од најсилниот земјотрес во својата понова историја, станува центар на солидарноста и за истокот и за западот и сосема заслужено го добива епитетот градот на солидарноста. Скопјани се сведоци и на почетоците на самостојноста на државата преку обидите за трасирање на собствен пат кон плуарниот свет и обиди за економско и правно приклучување кон европското семејство на народите. А последните години градот Скопје вложува силни напори за инфраструктурно современување слично на европските метрополи. Скопје низ години храбро чекори напред. Свесни за одговорноста и за потребите што ги носи новото време, граѓаните на главниот град ја започнаа изградбата на модерно и пубаво Скопје. Почитувани дами и господа, и од тој исклучително значаен дел, престолнината добива нови населби, нови фабрики, пошироки улици и булевари, континуирано го зголемува бројот на населението и некои рурални средини стануваат составен дел на урбано Скопје. Токму поради речиси 7 деценискиот забрзан развој, денешните генерации скопјани имаат морална обрска да воведуваат нови, повисоки стандарди во комуналната инфраструктура и да го напредуваат јавниот живот во целост. Програмите на овој состав на градската администрација секоја година го става акцентот на проекти од различни области, согласно актуелните потреби, но прави се да обезбеди застапеност на сите аспекти од јавниот живот на мултинационално ниво, согласно законските прописи. Сакам да изразам почет кон борците кои ни ја донеле оваа 7 деценијска слобода. Да, денес Скопје слободно чекори напред, и од нас зависи што тоа е така. Дами и господа, почитувани сограѓани, на овој светол датум на скопската историја, нашата должност е да ги наградиме тие што дале особен придонес на полето на кое делуваат. Токму традиционалната годишна награда 13. ноември на градот Скопје за особени достигнувања и остварувања во сите сегменти на животот е знак на признание на градот Скопје кон сите оние кои што со својот труд и достигнувања придонеле за неговиот развој, но и за севкупниот напредок и афирмација на Република Македонија во и надвор од нејзините граници. Ми представува особена чест и задоволство што имам можноста, како градоначалник на градот Скопје, вечерва да им ги врачам наградите на овогодишните добитници, искрено убеден дека ова признание за нив ќе биде силен потик за нови творечки достигнувања. Нека ни е честит и вековит празникот. Благодарам. Без нив не се може.
И затоа ги поканувам добитниците на наградата 13 ноември на град Скопје за оваа 2014 година да повелат на сцената и да го добијат своето признание. Професор доктор Илија Велев. Доцент доктор Африм Османи. Професор доктор Гюлум Серка Сапи. Господин Симон Беличанец. Господин Стојан Тарапуза. Госпоѓа Славица Галич Петровска. Магистар Дејан Пројковски. Господин Бранислав Давидовски. Маја Бошковска. И најмладиот Вјечеслав Поповски. Во име на наградените ќе се заблагодари професорот доктор Илија Велев. Да извадиме наочарите. Почитувани, честа да се биде добитник на овогодишната награда 13 ноември на градот Скопје има посебен предизвик и исклучително признание, зашто покрај незиното совпаѓање со пригодниот јубилеј 70 години од ослободувањето на градот од фашистичката окупација, годинава се одбележуваат уште два значајни настани од историјата на македонската државност. Првиот настан е одбележувањето на 70 години од одржувањето на заседанието на АСНОМ како врховно, законодавно и извршно представничко тело и највисок орган на современата воспоставена македонска државност со главен град Скопје, врз чии што темели меѓународно се призна и се афирмира денешната државотворна традиција на самостојна Република Македонија. Вториот настан има подлабока историска традиција што го одбележува поводот 1000 години од смртта на цар Самуил и од поразот на битката кај Беласица, со што се навестило згаснувањето на македонската средновековна држава по 4 децении постоење, а во истата историски триумфирал процесот на афирмација на словенската цивилизацијска свест како колективен идентитет на македонскиот народ. Градот Скопје
не е само современа престолнина на македонската држава од 1944 година навамо, туку тој има многовековна историска, духовна и културна традиција, на чиј што простор се премостувале и се прелевале повеќе основоположени цивилизации и култури. Секоја самата од себе оставала своевиден субстрат како непресушен извор од кој современата традиција на градот Скопје го црпи собствениот културно-историски идентитет, профилиран и преко проектот Скопје 2014. Едноставно, преко собственото културно наследство, македонската престолнина ја црпи моќта за активирање на културната меморија да го регенерира минатото, а со современите творечки достигнувања го возобновува светот што престои да го живееме сите заедно. Анимирањето или афирмацијата на истакнатите истражувачи, творци, уметници, спортисти или професори, студенти и ученици преку доделувањето на пригодната награда на градот Скопје 13. ноември од страна на градоначалникот и на градскиот совет, веќе во континуитет представува вредносен влог со престижен домен. Затоа и ова награда ние, овогодишните добитници, ја примаме како своевидна форма за градење на нов современ хуманизам, во чиј што центар на вниманието е успешниот човек поединец, активно вклучен во широката културна рамка на современиот глобален свет и на културното прелевање меѓу народите. Ви благодариме. Античко и прво име на градот Скопје, населен 4000 години пред нашата ера. Името Скупи значи колиба, за солниште, стреја и за прв пат се јавува кај пајонското племе Агријани, кои живееле токму на овие простори. А дали знаеш дека Скупи уште го нарекувале и Скопје, Шкупи, Скопје, Скотија, Скоплије и Ускуп. А во византискиот период бил нарекуван Јустинијана Прима, по императорот Јустинијан, кој бил роден во околината на Скопје. А по смртта на Јустинијан и по нападите на словените врз градот, племето Берзити го зазело Скопје и за секогаш се населило во него. А словените? Словените го нарекувале Скопје. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Буенос ноќе. Бонжур. Ма буенос ноќес. Ха.
добрата географска положба, Скопје го издига во важен трговски и економски центар. Се граделе анови во кои се одмарале трговските каравани и градот тргувал со Византија, со Солун, со Дубровник. Вкрстување на патишта, милениуми на историја, сподивеаноста на сите завојувачи, вековни сменувања, уништување од нескротливи сили на природните стихии, сето тоа го доживува нашиот град, нашето Скопје. А Скопје и денес е град на крстопат, полн со разновиди култури, и токму тоа Скопје го прави посебен град. До крајот на 17. век Скопје имал Безистен, Сарај, Пазари, водовод, чаршија и преубава саат Кула. Во развојот на градот, посебна улога одиграла железничката линија Солун-Скопје-Косовска-Митровица, изградена во 1873 година, а особено линијата Белград-Скопје-Солун од 1888 година. Е, тогаш Скопје станува железнички крстопат и добива непосредна врска со Белград, а со него преку Средна и Западна Европа. Почетокот на 20-тиот век, градот Скопје се наоѓал на левата страна на реката Вардар и потекот на реката Серава. По изградбата на железничката станица од десната страна на Вардар, градот се шири се до подножјето на водно. Тој дел постепено станувал средиште на градот и се развивал во модерен европски град, додека пак на левата страна на реката Вардар останува чаршијата како старото јадро на Скопје. А дали знаеш дека Чаир Маало се простирало од Пајко и Карадаг Маало по реката Серава се до периферијата на градот со центар кај Турбето? Во Газибаба имало и текија која изгорела во 1893 година, а новата текија била изградена од Хаджи Гани Бек од Скопје. Тука останала камена плоча со старотурски надпис. И газија сум и кадија сум и шејк сум од Мохамедова лоза. Ем газијем, ем кадијем, ем шејхем Мохамед. Најстарата скопска чаршија. Anadolu'dan gelen bir derviş
Buralarda bir yerde gömülü eski toprak bir büyük küp bulunmaktadır. Ve o küpün içinde bir yılan, bir kurbağa ve bir sıçan beraber, birlikte yaşıyorlar demiş. O küpü bulursanız ve o küpü bulduğunuz yerde şehrinizi kurarsanız, o zaman bütün halklardan ve dinlerden insanlar beraberlikte, birlikte, mutluluk içinde yaşayacaklar demiş. Eden Derviş, o da Anadolu'ya, im kazal o najidelite od togašnog Skopje deka ovde nekada je zakupan jedan zemljan kjup v koji zajedno živeat zmija, žaba i glušec. Tako da, ako go najdete ovoj kjup, rekao stari Derviš, i ako izgradite grad vrz toa mesto, luge od razni veri i jazici ki živeat zajedno i spokojno vo mir. Tako da, tovešnite žitelji vedna se dali na raboto da go barat kjupot i nabrgo go našte. Kjupot bil na mestoto na denešna stara Skopska čaršija. I togašnite žitelji веднаш тргнале да ја градат чаршијата, ја изградиле и токму на тоа место каде што го нашли кјупот и веднаш го нарекле Уст кјуп градот, што на турски значи горниот дел на кјупот, односно капакот на кјупот. И ето така, уште од тој ден стариот кјуп е покровител на чаршијата и на Скопје. Така, жителите на Скопје се уште и денес се молат во православни цркви, католички катедрали, во џамии, во еврејски синагоги, во дервишки домови. Така да, еве, начинот на кој се живело тогаш продолжува и денеска. Значи, стариот кјуп, денес, по она од стариот кјуп може да се раскаже и за тоа дека во Скопје можете и да слушате и денеска симфонија од многу јазици, македонски, албански, турски, српски, влашки, ромски и така натака. И дека еве во турчесините со илем бугун биле ускупте, ускупчарсна јазикле. Değişik dillerden oluşan bir şey dinleyebilirsiniz, bir senfoni dinleyebilirsiniz. Makedonca, Arnavutça, Türkçe, Vlahça, Romca. Taka, dobriot duh na stariot kjup, na Skopje mu dal šarm, na vistinski šarm, na vistinska kosmopolitska metropola, koja so pravo se narekuva град на сите народи и на сите религии. Дори и денес, кога жителите на Скопје ќе се поздрават и ќе се запознаат, секако сите ќе забележат и ние ќе забележиме дека постои, важно е мотото. Немој да си дрзок, немој да си лут со никого. Ете, тоа е легенда за Скопската чаршија и за Скопје, но легенда која што живее и денес. Еве, дојдонос ги би бу ускуп чаршијачин ве ускупичин би ефсанедир, ама бугунде јашијам би ефсане. А дали знаеш дека во чаршија и во Битпазар секој познат за нечија морал да обучи еден од своите синови на тој начин да им го пренесе занаетот. И така се создале цели фамилии на занаетчии. И потоа, со тек на време, тие преку занаетот си го добивала и своето презиме. Името Топана или Топхана потекнува од зборот Топ и Хан,
Во 15-тиот век Скопје имало фабрика за правење на топови токму овде во Скопје. Таа била донесена од страна на турците. И затоа денес оваа населба го носи името Топаана. Жуделерим, Белграда ги ден трен, ханги перонан калко е бурда? Повелете на вам. Му телефон. Да, овуда, овуда, да. Тешек кредерим, салдо. Да. Тешек кредерим. Патот за Белград. Е, тоа е. Низ Скопје минувале главните комуникацијски линии. Од Приморјето до Цариград, од Цариград до Солун, од Солун до Белград. Е, таквата добра географска положба на Скопје му дава една предност. Се развива во еден убав, историски, културен, економски центар. А во Скопје пристигна и нашите пријатели. Добар ден. Веднаш до театар. Во многу свечени прилики, празниците ги празнувавме заедно со македонците и со нашите комши. Србите, грците, турците, албанците и власите. Евреите со животот најдобро го пишуваат со пазбор. Башка и барабар. Башка, доволно одвоени за да можат да се ги сочуваат обичаите и традицијата. И барабар заедно со сите пријатели од соседството. Се сеќавам кога одевме низ центарот на еврејското мало, децата фрлаа со цвекиња. Замислете, пред само 100 години, дворови полни со цвекиња, а пред нив, во топлите скопски летни ноќи седеа старите сефардки и пеа романси. Овде во Скопје имаше три синагоги. Во петок навечер, во очите на Шабат, најголемиот еврејски празник и за време на другите празници се беше така накитено. Убаво облечен свет, жените во галерија, децата кај родителите си игра, за екзодусот се зборуваше на повеќе јазици. Еврејски, ладино, македонски, турски, српски. Скопскиот театар е основан 1919 година во ресторанот Зрински. Неговиот управник бил Бранислав Нушич и останал се до својата смрт. Во 1923 година имало огромна турнеја во други македонски градови. Чест гостин на оваа скопска театарска сцена била српската актерка Олга Илич, инаку позната како српската Сара Бернар. Првиот женски Хамлет на Балканот. А дали знаете да се ме у Скопју чак и ухапсили? Да? Корпус деликт био е еден нож и еден пиштој из опере Тоска. Да. Заборавлена позоришна реквизита у ташни ме е ставила иза решетака. Јај! Пустите ме! Ќер знате ви ко сам ја? А ја сам глумица! А онда су се они извинјавали. Ја сам се смешкала. Они су се извинјавали. Ја сам се смешкала и нисам опростила. Ма шалим се. Наравно да сам опростила. Па мои најбољи пријатели живели су баш овде, у Скопју. Е, така е тоа. Театар е театар, но живот си е живот. И така, после многу бројни театарски представи, дојде еден ден. А тој ден... Во Скопје се водат жестоки битки. 12-тата бригада се бори за ослободување на десниот брег на Вардар. Голема битка се води кај старата железничка станица, кај женската гимназија, кај хотелот Македонија, училиштето Гоце Делчев, офицерскиот дом, Народната банка, кај Радио Скопје.
коли го нападјаат окупаторот. Битки се водат на Камениот мост, на Водно, на Матка, кај Дадија, во редовите на ослободителите. Сите се сложни, заедно и смело, Скопје го бранат и мажи и жени. На македонската земја ги истргна најмилите чеда. Дење, ноќе, бесните кучиња чинат зулуми по куќите, по улиците, по планините, по полињата. Ги претресуваат нашите домови, рипаат од заседи, ко крволочни песови темнат. Перуваат револвери, пушки врз градите на нашите мајки и татковци, пцујат, викаат. Каде е синти, а? Каде е синти? Каде е керка ти? Зборувај пред мамето твое македонско! Ватените жртви ги влечкаат и ги трупаат по сандали, по мачилишта. Из улиците звечат прангите на нивните нозе. Кои се тие што се оковани, измачени, исцрпени, ама горди како соколи? Фашистичките песови лаат, тоа биле подкупени предавници и шпиуни. Не, тоа се нашите најчесни македонци, тоа се оние кои од секогаш се бореле против тиранијата, оние кои сега го кренаа својот глас против робството, кои останаа верни на својот народ, борејки се за права, за слобода на Македонија.
Ете, со тие борци, фашистите ги наполнија занданите. Само кога би можеле зидовите да зборуваат, би раскажале за најсуровите маки на македонските патриоти, осудени на жет и глад, болка и мрак, и додека пучена музика ги прикрива криковите на измачуваните фашистичките хиени, се насладуваат гледајки како тече крв од распарчените тела. Од црнина ги завија нашите мајки. Скопје стана маченица на Балканот. Thank you.
се врати тате? Кога ќе биде слобода. А што е тоа слобода? Тоа е спротивно од робство. А што е робство? Кога не можеш да одиш каде сакаш. Кога не можеш да зборуваш што мислиш. Кога не можеш да го правиш она што би сакала да го правиш и кога го работиш она што другите го сакаат. Тоа е робство. Зошто има робство? Тоа ти не можеш да го разбереш, мила. А кога ќе биде Скопје ослободена? Наскоро. Кој ќе го ослободи Скопје? Таткот. Искеби, ким кутараджа? Бабам. Кој за тачли рош купе? Бабај. Ми дај кој, касан сарео о Скопје? То дат. И потоа ќе биде слобода? Да, потоа ќе имаме слобода. Thank you.
1944 година, на 13 ноември, 12-тата бригада, предводена од генерал Михајло Апостолски, успеа да го ослободи Скопје, а со тоа и Република Македонија стана слободна. И повторно Скопје, Скопскиот театар и неговите актери. Зошто? Затоа што токму тој Скопскиот театар одигра значајна улога во културниот развој и културниот живот на градот Скопје. 3 април 1945 година беше одиграна првата представа на македонски јазик токму на неговата сцена. Привилегијата да ја каже првата реплика ја имаше актерката Вера Вучкова, а таа звучеше вака. Сонцето! Колку е блиску сонцето! Истата година, 1945-та, на 27 јануари, точно во 7 часот наутро, беше емитувана првата емисија на македонски јазик на брановите на радио Скопје. Радио Скопје.
Скопје се издигаше културно на сите полиња. Така во 1946-та во Скопското кино Култура се прикажа игран филм Циркус, прв филм титлуван на македонски јазик. 1947 година е отворен Институтот за национална историја, а основан е и Вардар филм. Во 1949-та формиран е музеот на град Скопје и Универзитетот Свети Кирил и Методи. Скопје растеше, растеа градбите во него, домовите. Така првите куќи во Дебармаало биле направени од страна на браќата Петар и Андреа Митровиќ. Тие потекнувале од Голобрдо, Дебарско, и затоа ова мало го носи името Дебармаало. Но во Дебармаало се доселиле и многу власи. Едни од најпознатите влашки семејства биле фамилијата на Никола Божиновски и Стерио Бурза Димитровски. Јас имам туѓан за бои и лакови во строгиот центар на градот, веднаш до кафеаната Маргер. А јас имав златарско часовничарски дуќан, што се наоѓаше на најпрометната улица во градот, а? Какви бои носев јас од Германија? Цицо Попович, Мартиновски, Тома Владимирски, Личеновски, сите од мене купуваа бои, четки и со нив ги сликаа најубавите платна. Какви часовници имав јас? Зенит, Омега, Шафхаус, Лонджин, дзидни, асталски часовници, а накид, златен накид со дијаманти и брилијанти, сребрен накид од Кина ми го носе, а? Имав и разни подароци за младенци. Ајде, ајде, играј, за младенци. На здравје! Во првите години... Во првите години од повоена Македонија, големи европски уметници дојдоа да го посетат Скопје. Така големиот Пол Елиар се влюби во Скопје и на Никола Мартиновски му кажа: «Да не сум роден во Париз, би сакал да живеам токму во Скопје». Набргу се основал и оперскиот ансамбл на македонската опера и балет. Во 1947 година ја изведоа операта «Кавалерија Рустикана», а само две години подоцна, 49-та, се одигра и првата балетска премиера «Валпургиска ноќ», кои скопјани ја дочекаа со бурни аплауси. А првата жена кореограф, скопјанката Олга Милосављева, го развиваше класичниот, но и современиот балет. Скопскиот балет под незината палка успешно се представуваше и надвор од границите на Македонија. Олга често твореше со незиниот колега, композиторот Љубомир Бранџолица, и оставија траен белег во нашата уметност.
Во периодот од 1942-та до 1945-та година, повеќе од 20.000 македонци од Егеска Македонија масовно учествуваа во борбата против фашизмот. Борејќи се за слобода, тие истовремено го афирмираа своето национално битие. Во тој период, во Егејскиот дел на Македонија, беа издадени весници на македонски јазик, македонска азбука и македонски буквар. Беа отворени македонски училишта и формирани културно-уметнички друштва. Но, во исто време, тие беа принудени да го напуштат својот роден крај за да се заштитат од биолошкото истребување. По 1956 година, мнозинството од децата бегалци, тогаш веќе изградени интелектуалци, доктори на науки, математичари, уметници, се вратија во ослободените делови на Македонија. Денес, повеќето од македонците егејци се веќе населени во Скопје, дојдени од Русија, Унгарија, Полска, Чешка, Романија, тука пренесоа дел од европскиот начин на живот. А големата француска писателка Елза Триоле по посетата во Скопје ќе забележи. Луѓето во Скопје ми раскажуваа како се градат школи и факултети, како се зацврстува македонската граматика, како се гради Скопје. И затоа дека скопските роми не живеат како номади, туку имаат своја населба, а тоа е скопското ромско мало Шуто Ризари. Европа го има единственото Скопје, малиот, но голем космополитски град, со отворени раце кон сите нации. Градилиште со големи срца. 77 држави го градеа градот Скопје. Русин. Данец. Американец. Швеганец. Англичанец. Германец. Германски војници вадеа чакал со руски кипери. Овие руски кипери пак беа возени од руски војници и носеа материјали наменети за темелите на данска куќа. И токму затоа денеска во Тавталиџе улиците ги носат имињата на сите кои го изградија. Варшавска. Виенска. Лондонска. Московска. Прашка. Хашка. Мексичка. Осло. Негошева. Софиска. Хелсинска. Букурешка. Багдадска. Алжирска. Хаванска. Римска. Атинска. Париска. Банјалучка. Бриселска. Во Скопје се роди уште една жена, чие што име одекна во целиот свет. Единствената Скопјанка која во 1979 година ја доби Нобеловата награда за мир. Гонџа Бојаджију или Мајка Тереза. Мотра има њеза. Шпеш шконтен киш, да иште пие се корич, кури ште в мир. Деку, кругуши дюмот, вијет, и джој фрер пар зори на кришта. Да вендози ча атеричет, бает, не геш. А си кое, пркушними шуб ти джат. Мошо не сај тет мол вјачаре, и джој зори на зоти. Лебендоси, че чинје не са и шпитроре, тија фалијати тшенје. А ние за, га шкупим ляргуа дикул нга мнјер пас вдекја са атом, тон, цилиндроијет.
dhe u largua për në Dublin, Irlandë. Atje ata e planuan në motërsin, Loretta dhe i dhanë emrin Tereza. Pas 6 muaj qëndrimi, vendosi që të largohet për një ndi, për të qënë sa më afër të varfërve dhe të smurë. Kalkuta u bë shtëpia e saj. Tamuta ja osnova svojët të sestrinstvo, sestrite me ljubov të i mirë. I takë si e prolluži svojët të misje.
Što da vi kažem, Susa? Zbuneta su me. Toliko mnogo narod, policija. Mi se pristori kako povtorno da se odigruva raspetijeta. Денес, кога ја примам оваа главна награда, јас лично не сум достојна за неа, но се радувам за сиромашните. Срекна сум што ја добивам оваа голема награда во името на гладните, голите, оние без татковина, хендикепираните, слепите, болните од лепра и сите оние кои се чувствуваат непосакувани и отфрлени од нашето општество. Срекина сум што ја примам оваа голема награда и сигурна сум дека оваа љубов ќе донесе љубов која што е полна со разбиране помеѓу богатите и сиромашните. Не сиромашните им ја дадовте оваа награда, а преку нив на него. Скопје. Градот на крстопат. Градот кој го спојува истокот и западот. Градот кој често беше освојуван и за секогаш ослободен. Скопје постојано се раѓаше, како Феникс одново и одново растеше од пепел до ѕвезди. Прерасна во град на мултикултурата, во град на модерното живеење. И конечно во 1991 година Скопје стана главен град на независна Република Македонија. Скопје независно. Скопје независно и слободно чекори напред. А во изминатите 70 години Скопје прерасна во град со 10 општини: аеродром, Бутел, Газибаба, Ѓорче Петров, Карпош, Кисела вода, Сарај, Центар, Чаир и Шуторизари. Безброј културни споменици. Многу музеи. Универзитети. Многу театри. Средни училишта. Основни училишта. Библиотеки. Телевизии. Радија. А младите скопјани, е тие многу сакаат да трчаат слободно по кејот на Вардар. Сакаат слободно да пеат, сакаат да играат, да скетаат. Трајче? Трајче? Трајче, дојди вамо кога те вика. Да те праша нешто, тетка Јелена, може? Што значи за тебе слобода? За мене е слобода. Машала. А јас и ти? Јелена, повели. За Скопје. За Скопје, кој е 70 години, слободно чекори напред. Бебица си. Yeah.
svide na se bratsko baboj svet po kraj varda ke se krene ke go budi detski vi Bye-bye.